Во преполната сала на Економскиот факултет во спомен домот Аснам, синоќе кочанчани уживаа во прекрасниот концерт кој учениците и наставниците од Основното музичко училиште Христо Јуруков го организираа по повод патрониот празник. Настапија сите ученици од музичкото училиште и се представија со повеќе жанрови, меѓу кои филмска, камерна и традиционална музика. А учениците од училишниот хор со староградски песни кои ја оставија публиката во одушевена и добија аплауз за успешно реализираниот концерт. Директорката Елизабета Георгиева рече дека со ова завршува 60-та учебна година, која е исполнета со голем број успеси на државни надпревари. Ова е резултат на успешното работење во текот на целата учебна година и секако резултатот го даваат и талентираните ученици. Годинава одбележуваме, ја завршуваме поточно 60-та учебна година, што не е мала бројка, нели, за едно вакво училиште, музичко училиште. Со вечерашниот концерт поточно ќе се представиме во повеќе жарови, бидејќи во изминатите неколку години овие патрони празници кои што се за пошироката јавност застапуваме повеќе жарови. Например, некоја година застапуваме од филмска музика, од класична музика и така натаму. Годинава решивме да застапиме во еден концерт од повеќе жарови, така што хоровите ќе се представат со евергрини кои се останати кај нас, исто така и оркестарот, како ќе имаме застапено ученици од класичниот дел, што впрочем и изучуваме во училиштето, од сите пет инструментални оддели, ќе имаме застапено по еден ученик кој ќе настапи и гости од Кавадарци, од музичкото училиште во Кавадарци, кој исто така музичко-балетско училиште, и таму тие се, како што рече директорот предходно по големо училиште, со застапено повеќе инструменти, и затоа решивме ова годината е да ни бидат гости со оддели кои што ги немаме ние застапено кај нас. Значи гостуваат со одделот по традициски инструменти и одделот по труба. Гости на вчерашниот концерт беа и учениците и професорите од музичкото училиште од Кавадарци. Ние се денес присутни да прикажеме од нашиот оцици кои се дефицитарни, кои кај нас е доста значајна во делот на трубата. Ние денес сме присутни во делот да настапиме како камерна музика на наши професори од нашето училиште и ученици од нашето училиште. За наредната година со нови успеси, нови постигнувања. Резултати на државно и меѓународно ниво, како и уписи на нови талентирани ученици.